Во студиото ни пристигна прекрасната Теодора Стеновска, која што има само 9 години. Доколку ги погледнете незините цртежи, а не ви кажам колку години има, сигурно нема да препознаете дека станува збор за 9-годишно девојче, која што овој талент кон сликањето го негова низ годините. Уште од мала се како започнува со четките и со бујичките, за да талентот навистина се развие и биде признаен со голем број на награди и признанија. Ова утро во студиото со дел од незините цртежи, секако инсерти од сето она што досега го има сработено, а има, верувате, навистина многу, ни пристигна токму Теодора Стојановска. Теодора, добро утро и добре деде. Добро утро. Како се чувствуваш во нашата студија? Убаво. Му недостасува ли некој цртеж на студиото? Би закачили ли некаде, би насликала ли нешто за нашата студија? Па, би насликала. Да, ти инспирира вака, убаво е во бојте. Да. Да. Ти имаш само 9 години и сакаш навистина многу да црташ. Кога започна прв пат да црташ? Кои беа првите твои цртежи? Моите први цртежи беа, па ги цртав некои принцези мои измислени. Ги цртав на 3 години, ама не толку професионално. И сакав да цртам уште од мала. Многу сакав да ги цртам, бидејќи ме инспирира по нивните фустани и убави бои беа. Да, ние, додека разговараме, колегите ќе ни пуштат дел од твоите цртежи кои што ги имаме сликано и ги добивме како фотографии. Навистина голем број на цртежи. Знаеш ли колку имаш досега нацртано? Не. Не можеш да ги избриш, затоа што навистина многу, дури имаш и своја изложба. Да. На 3 години рече дека почна да црташ. Потоа ги го препознаат твојот талент твоите дома родители? Да. Има ли некој друг во семејството кој што црта? Па, не знам баш. Баба ми многу убаво црта исто, и татко ми. И што велеа они кога ги видоа твоите цртажи првпат? Дека велеа дека се убави? Прекрасни. Да. И направи своја изложба дури низ во изминатиот период. Да. Колку цртажи прикажи и како се случи таа изложба, можеш ли да ни кажеш? Па, со мојот наставник по цртање, цртавме многу цртажи и собиравме многу и ги спремивме за изложба, ги залепивме на ѕидови и стоеа. Се случи изложбата, дојда многу луѓе кои што ги погледнаат твоите цртежи? Да. Ги покани своите соученици, во кое училиште ти учиш? Во Кирил Печиновиќ. Ќе ги поздравиме ли сега сите кои што те гледаат? Да. Втора смена си, значи дека се веќе сите пред тебе екраните гледаат 24. Да. Кажи ми, во училиште сакаш да црташ, твој омилен предмет е ликовно или има нешто друго што те интересира повеќе? Па, мој предмет исто е физичко. И во училиште носам никогаш некои боенки и во тие си бојам. Да, за време секако на паузите внимаваш на другите часови сигурно. Да. Сакаш да црташ што најповеќе? Започна со принцези, тука до нас имаме еден индијанец. Па највеќе сакам да цртам животни или некои девојки, некои модели, како на пример вие што ми се тука. Да. Тие сега ги црташе или од не, тие ги цртав околу пред еден месец. Околу еден месец, да. Еве слики од твојата изложба каде што ти ги представи своите цртежи кои што ги наслика. Можеш ли да ни кажеш нешто повеќе за твојот наставник? Како ти поминуваат часовите по ликовно и по сликање, што е она што учиш од него? Па, ми покажува некои скици. Скици и или слика некоја, и послом ќе ми покаже како јас да го обојам, да почнам да го бојам. И јас почнувам така се полека да го бојам. Ако треба нешто друго да нацртам, он ќе ми го постави како што треба и после јас го цртам. Да. Или па ќе го поставам сама, па ако сгрешам, ќе ми покаже. Да. Тој ли те научи да ги комбинираш боите на цртењето? Да. Со какви бои најповеќе сакаш да работиш? Па, со пастел бои. Тие се како креди и со тие се бои, како, например, цртежов, што сум го обоела со пастел. Да, ова е индијанецот. Има ли некоја приказна поради тоа зашто го нацрта токму индијанецот? Како дојде до идеја да сликаш индијанци, кои што не се тука толку многу карактеристични кај нас во Македонија? Па, не знам. Гледаше филмови некои со индијанци? Да.
Да? Да. Да. Ете, сакаш од филмовите секако и од сериите да црташ и ликови, Спајдермен, Супермен, да. Сите тие сакаш исто да црташ и многу колку што можев да забележам од фотографиите, места кои што ги посетуваш веројатно. Да. Стари градови, улици. Да. Како се случува тоа? Како седнуваш со цртежот некаде или едноставно во главата ти се јавуваат идеите? Може ли да објасниш како настанува еден твој цртеж? Па јас ке седнам, може некои овие тука се со што беа на телевизорот се со наставникот ги цртам. Некои и па ќе седнам и ќе почнам да цртам некоја скица и наеднаш ќе ми текне како да после цртежот да го обработам, да го нацртам, па да го обојам, па шарите да ги направам и да. Така. Сакаш да црташ најмногу животни, тоа не го кажа, но за сите твои цртежи, за сето оно што го работиш, имаш и голем број на награди и на признанија. Која ти е најзначајната награда? Па за Ладна земав една награда, таблет за цртање и земав трето место тогаш и многу сум благодарна. А ќе продолжиш ли понатаму да црташ? Сакаш ли себе си да се видиш како голем уметник? Да. На? Ќе продолжиш секако и со цртањето и со она што дополнително го правиш, ни кажа дека освен ликовно умилен предмет е физичко, не е случајно затоа што ти успе си правиш и во пливањето. Да. Редовно посетуваш часови по пливање и тука успеваш да направиш големи резултати. Да. Кој е твојот стил на пливање? Па пливам 4 стила. Делфин, грно, градно и крал, ама највеќе го сакам крал. Тој се плива како машки стил. Како и имам освоено награди за тоа. Имам пливано еднаш 100 метри крал и затоа имам освоено второ место во Јагодина. Браво. Јас верувам дека и понатаму ќе продолжиш и да црташ, и да пливаш, и да успеваш да направиш големи број на резултати и награди и да не поканиш на некоја твоја следна изложба. Имаш ли доволен број на цртежи да повторно секако направите некоја изложба и каде таа би се случила, која е твојата желба? Па да, би направила доста цртежи. Не знам место каде би го правила тоа, ама... Во секој случај би не поканила да бидеме твои гости. Кој од светски познатите уметници и сликари ти е твојот омилен? Дали си ги запознала секако поголемите уметници? Мене ми е најомилен Леонардо да Винчи. Сакаш да одиш да ги погледнеш неговите оригинални фотографии и слики? Да. Да? Сакам. И би сакала да ја видам сликата Мона Лиза, бидејќи е многу убава. Си пробала ли ти некогаш да ја насликаш Мона Лиза? Не. А колку сакаш да сликаш портрети? Би можела ли мене да ме насликаш? Би можела. Да? Колку време ќе ти биде потребно? Под прилика 15 минути. За 15 минути со моливче, сенчено или со боички? Со моливче. Сакаш да ги сенчаш фотографиите и да ги работиш? Да. Кој е твојот омилен стил на цртање? Па има пейсажи се ми се најомилен, има секакви различни видови. И сите. А да те прашам, Теодора, дали никогаш си фрлила некој црташ, не ти се допаѓал? Не, не сум фрлила. Ги поправаш, ги корегираш и ги правиш такви какви што сакаш да бидат. Да. А подаруваш ли, кажи ми, цртежи? Да. Каде најчесто се наоѓаат твоите цртежи? Во чии канцеларии и домови? Кај мама, па, кај тато? Кај мама во канцеларијата. Имам на ветеринарено подарено куче, волкав цртеж. На ветеринарниот факултет. Дали сакаш ти да чуваш миленици? Дали може би дома имаш некој миленик? Да, имам миленици. Куче? Маче. Маче. А кучињата се само на цртежите, така? Да. Да. Теодора, јас ти благодарам што денес беше заедно со нас и верувам дека ќе имаш уште многу награди кои што ќе ги споделиш и ќе црташ и понатаму и ќе не поканиш на некоја твоја следна изложба. Во ред. Ти беше ли убаво во нашето студио ова утро? Да. Нас не беше прекрасно со тебе и со твоите цртежи и твоето друштво ова утро, па сигурно сум дека ќе имаме можности повторно секако да се видиме, дали со цртежите или со некоја награда во однос на пливањето. Како и да е, ние ти посакуваме многу успеси, а немој да заборавиш и на училиште сите петки да ги носиш дом. Благодарам. Дали се до сега сите петки? Да. Да. Ете, поздрави до твоето училиште и до соучениците, ти благодариме што беше ова утро заедно со нас.
Драги гледачи, тоа беше 9-годишната Теодора Стојановска, која што, ете, колку што видовте, сака и обожува да црта, да плива и веруваме дека од неа ќе биде навистина голем талент. Сакаме во нашето студио редовно да не посетуваат вакви млади и успешни дечиња кои што своето слободно време го поминуваат креативно, секако работејки на својот талент. Очигледно дека нашата Теодора Стојановска има талент кој што дополнително ќе го развива, а ние сме тука да ги следиме сите таленти кои што ги има нашата држава.